Прифаќајќи ја својата одговорност како загадувачка индустрија, автомобилскиот сектор вложува напори на неконвенционални начини да влијае на климатските промени. Најновите резултати на ова поле доаѓаат од Ауди, чии возила со V6 TDI мотори произведени од овој месец па натаму ќе можат да работат со хидротретирано растително масло. Ова гориво, добиено од обновливи извори, ќе може да се користи во широк дијапазон модели на марката од Инголштадт, од A4 па се до Q8. Обично се добива од отпадни масла за готвење, билни материи или земјоделски остатоци. Тие низ процесот на хидрогенација се преработуваат во заменско дизел гориво, било да се работи за 100-одстотна концентрација или помешано во некој сооднос. Неговата предност на традиционално произведениот биодизел е што е помалку чувствителен на неквалитетни суровини. Тоа исто така нуди и подобрени перформанси, бидејќи има за околу 30% поголем цетански број и поефикасно согорува. Според Ауди, со користење на ова гориво, емисиите на јаглерод диоксид може да се намалат за 70 до 90%.